Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Македонија ќе добие силна и независна институција за борба против корупцијата по европски стандарди. Пратеничката група на СДСМ и коалицијата остана доследна во одбраната на европските стандарди за воспоставување ефикасни механизми за спречување и борба против корупцијата. Од 40 амандмани кои беа доставени од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, најдовме согласност за 20 амандмани кои што се во функција на зајакнување на текстот на одредени одредби и истите заеднички ги поднесовме. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од почетокот остана доследна за зајакнување и проширена надлежност на Државната комисија за спречување на корупција и од оваа заложба не отстапивме. Прашањата за директен увид во сметките на носителите на јавните функции е затворено. Државната комисија за спречување на корупција ќе има право на директен пристап до банкарските сметки, но и во над 60 други бази на податоци. Не се дозволи воспоставување на паралелен систем, односно орган, кој што беше предложен од страна на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ преку барањето за формирање на Национален совет. Почитувани граѓани, Македонија создава институција која никогаш повеќе нема да дозволи да се повторат криминалите од минатата власт.